Според истражувањето на Finance Team, зголемувањето на минималната плата е потребно за да се подобри животниот стандард и да се намали сиромаштијата во Македонија. Зголемувањето на минималната плата е можно до 11.300 денари, каде што до овој износ невработеността би се намалувала, но над овој износ работодавачите би биле ставени под притисок за отпуштање на вработените, затоа што над овој износ би представувал товар за нив и не би можеле истиот да го издржат. Сепак, значено да се напомене дека минималната плата би требало да се коригира согласно промената на просечната плата во Македонија.